Неголемата корист од какаото и темното чоколадо е намален крвен притисок, благодарение на пријатното чувство што го носи нивниот вкус. Влие на расположението и преку антидепресивните состојки, вели нутриционистката Ким Хофман. It contains phenethylamine. Содржи фенетиламин, што е невротрансмитер во мозокот и всушност действува како регулатор на расположението. Го покачува и нивото на ендорфини во крвта, што се опијати за среќа. Сите чоколади не се исти кога станува збор за тие корисни хемикалии. Некои истражувачи велат дека високата температура на подготовка на чоколадото, што достигнува и 130 степени, ки намалува корисните состојки. Во сладкарницата Honest Chocolate во Кейп Таун, Јужна Африка, Ентони Грид работи на температура под 42 степени. Новиот тренд е минимално готвење или минимално грејење, за да се задржат природните антиоксиданси и минерали. Затоа е добро какаото може да се подготви непреработено со многу добро квалитетно зрно. За да ја намалат горчливоста на какаото, производителите на чоколади ги отстрануваат полифенолите, антиоксидансите што даваат горчлив вкус и додаваат шеќер. Нутриционистката Лиони Жубер забележува дека поради шеќерот, чоколадото не треба да се јаде секој ден. Долготрајното конзумирање на шеќерот предизвикува воспалителни процеси во организмот и се поврзува со срцевите болести. Очигледно е поврзано и со проблеми со тежината. Сладките во Honest Chocolate се прават со природен засладувач, нектар од агава, наместо шеќер и имаат голем процент на какао. Тоа го цени муштариката Джесика Бонин. Не преовладува шеќерот, туку вкусот на чоколадо, што е прекрасно. Како многу други познавачи на чоколадото, Бонин ја задоволува страста со мало, но затоа многу добро чоколадно задоволство.